Така е, заложбата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е секогаш да се унапредува, нели, зголемуваат платите на работниците, особено тоа зголемување се однесува на минималната плата. Секако и самите рековте дека се наоѓаме во период на економска криза, се наоѓаме во период на, тоа е здравствено економска криза, нели, ама и период на енергетска криза. Сето тоа има влијание и во раздвижувањето на економијата и во стопанството, иако се очекува дека тоа во овој период ќе заздравува, дека тоа раздвижување ќе следува, ќе биде уште поочигледно, сепак мора да се обезбеди и едно одржливо стопанство. По реакциите на работодавачите, затоа владата седна на маса, бидејќи тоа се засегнатите страни во однос на ова прашање, и ние се надеваме дека овие денови веќе ќе добиеме и конкретен договор. Колку за граѓаните и за квалитетот на нивниот живот, колку е поголема платата, тоа е толку подобро. Меѓутоа, треба да се разгледаат секако сите фактори кои што влијаат на тоа колку и кога може да се зголеми платата. И сега, додека траат преговорите, понудени се и нови методологии на пресметки на минималните плати, не би навлегувала во дискусија дали тоа е доволно или не. Секако, поголеми плати, поубаво живеење за сите граѓани. Да, веќе ви кажав дека Социјалдемократскиот сојуз како партија секогаш е на страната на работниците, ќе се залага тие да добиваат соодветни примања за својот вложен труд, но да оставиме сепак да видиме како ќе завршат преговорите. Ви благодарам.